na kratko da napravim jedan sublimat na ono što ova pretplatne se slučuvaše vo krizните подрачија зафатени од поплавите. Па ајде да почнеме со ред. Првото е вување утрово, беше од последна 45-ка, практично местото од каде започнуваат сите работи во врска со справувањето со кризните подрачија. Тука беше стационирана механизацијата, човечките ресурси, координаторите кои вчера на седница на влада беа донесени да практично ја координираат целата акција околу спасувањето на она што беше зафатено од поплавите во Скопје. Емил, ајде од почеток. Токму така. Стигнавме околу 9 часот на последна 45-ка во скопската населба Ченто. Веднаш можевме да забележиме дека има огромен број на оклопни возила од полицијата, огромен број на се уште амбулантни возила, што можеме да препоставиме дека има и уште повредени во невремето кој што го зафати скопското подрачје. Тешка механизација исто така беше на терено, значи од багери и булдужери исто така беа таму кои што се искористија за да се транспортира до местото каде што се најзаглавени, каде што има најмногу калка, што може да се употребат за да се спасат човечки животи и за да се среди овој неред кој што го зафати невремето во кој што го направи невремето во Скопје. Исто така можевме да видиме и голем број на противпожарни возила кои што поминуваа цело време низ овој дел на градот, одејќи до таму каде што се најпотребни и враќајќи се назад. Она што можам да го кажам исто така и дека таму на терен беше и директорот на за јавна безбедност и контрола господинот Горан Чесавовски, кој што ги координираше сите екипи кои што беа таму на местото за каде се најпотребни, што треба да се достави, каде е можно да има повредени, каде можно да има заглавени. Значи целата координација се вршеше од таму на терен од последната 45-ка, автобусот број 45, значи од таму се вршеа сите координации за делот на Инџиково, за делот на Стајковци, делот на Црешово и исто така Арачиново, кои што беа едни од најпогодените области во Скопје. Дали се тоа места кои што се дозволени, каде што навистина може секој граѓанин да појде, или потребни се оклопните возила или тешката механизација која што првично треба да го пробие патот од таму? Еве, имавте приликата од последна 45-ка вие да се упатите на дел од поплавените места. Исто и вчера од како тргнавме од последната 45-ка накај Стајковци, кој едно беше од стварно најзагрозените места во Скопско и околината, едноставно имаше толку многу кал и толку многу шут и ѓубре и скршен асфалт на обиколницата како што требаше да стигнеме до Стајковци, што практично беше и невозможно со обично возило, а не тренско, за да се стигне до оние места. Меѓутоа и покрај калта и покрај шутот, значи спомнав дека имаше и доста разрушени делници на обиколницата, што беше стварно непроводно за да се упатиме до оние места кои што стварно беа најзагрозени. А од друга страна, калта, едно 30 сантиметри кал имаше на улиците во Стајковци, не таму во центарот, него малку на периферијата на селото на Стајковци, имаше 30 сантиметри кал на улиците, кај што луѓето дали со гумени чизми, дали боси, дали како се сногиа некако за да си помогнат за да го средат нередот кој што го направи невремето, а навистина беше страшната гледка во Стајковци. Да, имам во моментов ние инсерти, видео инсерти направени, чинам дека од полицискиот хеликоптер, ова е во текот на вчерашниот ден. Утрово ги имавме снимките од дрон камерата на телевизија Нова. Искрено ќе бидам дека нималку постравични не се овие од сабота, односно од неделата, од оние кои што се и денеска. Истото прашање го поставив на колешката Јована Костадиновска, која утрово го посети делот од регионот на селото Црешево, на Булачани, на Смилковско, на Раштански пат. Ти беше во Инџиково, на селбата Ченто, онаму каде градоначалникот на град Скопје Коце Трајановски е назначен за координатор. Според твоја проценка, кој од овие населени места мислиш дека е најстравично погодено од поплавите? Иако буквално еве и сите инсерти кои што во моментов ги гледаме изгледаат навистина стравично. Навистина е тешко да се определи едно место кое што би го окарактеризирале како најзагрозено во невремето кое што го зафати Скопје. Меѓутоа мислам дека ако не се лажам, ова се инсертите од Црешево кои што ги снимавме сабаља со нашата екипа со дронот. Значи Црешево и Стајковци јас би ги издвоил како едни од најпогодени
најомладените подрачја во Скопје и околината. Сабајлево бевме во Инџиково, можевме да видиме штета направена од поплавите. Имаше доста поплавени куќи. Луѓето едноставно беа затечени, беа во паника, значи не знаеа што попрво да работат, дали да се обратат до институциите, дали да бараат исчезнати лица, дали да бараат мртви, дали да ги спасуваат сопствените животи и да ги и сопствената покупнина која што буквално е уништена од овие невремиња кои што го зафатија Скопје. Исто така најголем проблем и тоа што имаат и доста на голем број од семејствата почина добиток, така да ова е една причина плюс за развивање на дополнителни зарази и дополнителни епидемии кои што би можеле да нанесат дополнителна штета на населението во овие погодени подрачја. Да, за кратко Ана Трајчевска ќе дискутира за оваа тема, таа истражуваше. Уште едно прашање за крај, спомена дека според твоите проценки Сингилиќ е едно од најпогодените населби од пороните дождови кои во саботата го зафатија Скопје. Тогаш која е причината за дури 10 жртви најмногу убрани во населбата Ченто? Дали имаш такви информации? Ти беше и вчера таму и денес. Токму така. Информација за зошто, која би била причината зошто овие жртви го загубија животот во невремето, навистина е тешко да се каже, но ги тоа моја претпоставка би била дека се нашле затечени за време на невремето и големата вода која што надошла од Скопската обиколница и кон селото Стајковци, каде што можевме да видиме и дека скоро 200 метри од колите, автомобилите од Скопската обиколница беа расфрлани како буквално како играчки низ нивите на луѓето и скоро стигна и до куќите на периферијата на самото село, така да едноставно кога ќе надојде толкова количина на вода одеднаш и кога ќе се најдете таму затечени во нешто такво, во ваква природна катастрофа и водена стихија, едноставно нема што човек да може да направи за да се спаси. Мислам дека тоа е причината зошто имаме 21 жртва, дека се нашле затечени во моментов надошло на водата одеднаш, не можеле да се спасат, не знаеле како да избегнат таа водена стихија, тој воден пекол, едноставно природата си го направи своето. Емил, ти благодарам за тоа што еве беше со нас во студиото, што сподели дел од информациите. Ти знам дека ќе подготвуваш веќе и прилог за во 3 часот детален зона што денеска успеа да го регистрираш заедно со камерата на телевизија Нова. Имаше прилика да разговараш и со градоначалникот на град Скопје, исто и со градоначалникот на Газибаба. Оттаму упатија и јавен повик до сите граѓани доброволно за оние кои што сакаат да помогнат да се упатат во овие кризни места. Поидовна точка им беше општината на Газибаба во 10 часот, 13 часот и 17 часот. Дали евентуално може би успеа во тоа време да фатиш дел од тој момент? Дали излегуваат граѓаните да помогнат? Дали се собираат надвор од оно што го прават државните институции? Како што и кажавме во претходното линковско вклучување во разговорот со градоначалникот општина Газибаба Тони Трајковски, тој кажа дека општината има упатено апел до граѓаните, до сите оние кои што се спремни и се и волни да помогнат, дали во смисла на собирање на потребни средства за настраданите, дали во смисла на физичка сила. Кажа дека досега има доста голем број на доброволци кои што се јавиле и со донесување на потребни материјали и со спремни со алати, со физичка сила да им помогнат на оние кои што потребна. Меѓутоа спомна и дека некои луѓе дошле, да не речам онака само колку да се појават и да изразат желба дека сакаат да помогнат, меѓутоа дошле без залата, без потребна опрема, без потребни гумени чизми и се она што треба за во вакви кризни подрачја да се работи, така да упатувам и од овде уште еден апел за сите оние кои што сакаат да помогнат за да се справат со нередот граѓаните кои што беа најпогодени. Оние што можат да помогнат со вода, со храна, со облека и со слични работи, можат има ги има на пунктовите во општина Газибаба во основните училишта 25 мај и на Умновски Борче, а и сите оние кои што сакаат да помогнат со физичка сила да донесат алати и опрема и да се јават во општината Газибаба каде ќе бидат распоредени, каде што се најпотребни. Така, и Кусо, само за крај, останале овие населени места се уште без напојување со електрична енергија и со вода?
Да, токму така. Со оглед на тоа на ситуацијата дека голем број од куќите се поплавени, од ево накажува дека не може сега да се вклучи струјата бидејќи би представувала дополнителна опасност за жителите. Значи најпрво треба да се извади целата вода која што е насоберена и во атмосферските канализации и по нивите и по кукнината на луѓето за потоа да може полека да се враќа животот во нормал. Емил, ти благодарам многу, те оставам да продолжиш да си работиш, се гледаме во некои од следните информативни изданија. Ние бараме колешката Ана Трајчевска, имено Агенцијата за храна и